Во денешно видео ги нахранив сите кучиња во градот што не беа јадени можда и со денови. Поздрав на сите и добре дојдовте во ново видео. Као што видовте на почетокот од видеово, да, денеска ќе ги храниме скитници кучиња во Струга кои има многу и не знам дали може и со денови не се јадени. Да, тука ни е моторчето и тоа што гледаме, тоа малце ни е жедно. И ќе одиме прво тоа да го напиеме, после во продавница ќе купиме салами, тостови, виршли, колбаси. Та да, луѓе, го запали моторчето, одам таму на Лукойл и се гледаме од продавница. Да си бидеме педантни, не сега, мислам, ме сваќаш. Сега одиме да купиме работи. Ајде, дојдовме в маркета, сега да видиме шо ќе му купиме, па таму леб, ама не, туку виршли и суџуци, таква работа ќе му се. Да се најаде, треба чорбаџиски. Е, се од овде нешто ќе му земеме, ама мислам, јас најубаво да му земеме, да, саламава, а? Да. И еве, луѓе, се одлучив за вакви салами му зеив, та да ставам овде, зедов две вакви и зедов нож за да сечиме. И да, луѓе, све купивме, та да сега уште ни остани да најме кучиња, та да најме и се гледаме. И ја, луѓе, значи, сите места што имаше кучиња скитници ги поминав, ни едно нема, значи, бајове нешто ме зафркава за видеово, не можам куче да најдам. Сите улици ги поминав, та да ќе побарам уште едно пола сат ако најдам нешто, ама не здравје. И после толку барање из Струга, едно куче, две, три. Та да ќе најме сега да јадет, што имаме тоа, та да, ајде. И луѓе, ќе сега да исечиме, дур не се заминати, што не сечи тоа, бе, џаба ги купив. Ау. Да, факт, ништо, џабе не сечи тоа, џаба го купив, искрено. Ете, успеав нешто да скинам. Е, вака сега сечиме. И едно нека седи овде, сега друго ќе му дам нека јадец. Да јаде, да пукнет. Знаеш како се вика? Чоки. Чеки. Чеки. Нема, не. Пази, еднаш ми се пушти ова. Изгледа не му се јајце. Чеки, На она бело не дај. На другиве не му се јајце. Сите му викаш. Чи сметаме се, чи сметаме се. Чекај, бе, ти. Не го знаеш ти. Как се вика други, не? Ајде, Не знам, бе, а? Ојде, ти. Не знам, мислам дека има. На. Абе, немојте сега ми се пуштат, ето ти. Чекај, мамо, мамо. Ми се собра. Овај дај. Овај, пази, ќе се пушти, види го. Абе, што си барам, бе, да? Горе, шо? Фрли го негде и бегај. Шо е, бе, Џеки? Ја би га. Ја, луѓе, ми се собра. Сега што да будам. Уште една ми остана. Ја, сега луѓе ќе му ја најме и друга, ја барав други кучиња, ама немат. Ама чекај бе, пушти бе, бегај таму, бегај. Вака сега. Заба се. Полека, само немој да ме нападнеш, ама. Настрана. Е, не кај мене. Раката е крена. Не, не, не. Уживај, уживај сега. Ја, ми ја зеде цела салама, готов. И сега што да правам, на? Ја би га, не може. Јас сум заобиколен, гледачи, па полека јас да избегам, ама немам веќе. Немам што најгледачи. Снимај, снимај. Ништо, моторот го оставам и од овде бегам, гледачи. Некако јас од овде знам да избегам. Фанови ќе земем моторот. А, да. Деца, ви е помини, деца. А не сваќа дека немам веќе. Ќе му ги седне моторот. Не, не. На другар ти барајте му, ја. Че се единствено јас полека. И луѓе се уште идат по мене, а ја буквално реално немам веќе да му дам ништо. Тој ја изеде таму цела, ете го јајт. Буквално се уплашив и му ја фрлив цела. Дека овој со устата ми дојде, ќе ме лапнеше мене, не саламата. А ово пак ми идет. Дечки, чувајте ме, дечки. Ојте напред некој. Јас да си ја земам вака пополека моторот, дел ти чувај ме, сточко. Немам, немам, немам. А ово пак идет по мене, еј. Пали. Ај, викнете ги таму да дојдет. Викнете ги да дојдет, да избавам дека реално готов сум јас. Чекајте да ја ставам кацигава. Шо правиш, бе? Шо правиш, море, уплаши, чекајте. А, чекај, чекај, нас овие прави му. Фали му ги таму. Ете, така, некој да се бегам. И тоа е тоа, луѓе, од видеото. Гледавте, ме нападне кучињата, буквално не можев да му дам да јаде, дури и децата кога ме снимаа, јас сечи и тој со устата ми идеше, јас реално сега сам да му дам да јаде, али јас да ризикувам да ме лапне мене и едва избегав, значи, иде до мене и плюс овие се опасни кучиња, јас ги познавам. Та да, тоа е тоа од видеото, ојде две салами наеднаш. Живи, здрави, нек се најадет, битно. Та да, оставете лајк на ова видео, ако сакате уште вакви видеа да правиме. Та да, се гледаме во наредно видео. Чао!